Ова е една од населбите што го поврзува Титово со неколку рурални населби. Улицата е во незавидна состојба. Асфалтирањето на улицата 172 започна во септември лани, но и натаму е во иста состојба. Проектот за оваа улица започна одамна, но таа и натаму на жителите од овој регион им представува проблем. Поради калта, жителите на улицата ја нарекуваат улица Нутела. Жителите велат дека оваа состојба на улицата го парализирала и отежнала нивното движење. Велат дека се ограничени во движењето, особено кога станува збор за итни случаи. Па тешко е како што и сами гледате. Ваква улица нема ни во Африка и автомобилите и нервите ни се оштетени. На сите ни е тешко. Има многу кали дупки. Доста е тешко, има многу дупки, возилата ни се оштетуваат. Срамот, децата кога ќе се разболат, не можеме да поминеме натаму со автомобил, пешачиме. Од секторот за собраќај во општина Титово признава дека задоцниле со работите, била дека причината за тоа што проектот не е завршен, се поплавите од минатата година. Директорот на овој сектор, Хисен Демири, вети дека овој проект ќе се реализира за кратко време. Вистина е дека задоцнивме со реализирање на двата проекти кои ги започнавме во 2015 година. Имавме оправдана причина за тоа што Титово минатата година се соочи со две поплави. Работите сега се прекинати, само поради времето, но со подобрување на временските услови предпријатието што таму работи веднаш ќе започне со работа. Улицата долга 500 метри веќе речиси 5 месеци во ваква состојба. Таа се наоѓа во селото Голема Речица, а блиску се наоѓаат и приватните студентски домови.